Предновогодишно голем број на активности во Штип. Во деветолетката Тошо Арсов, членови на библиотекарската секција за првачињата подготвија интересна едночинка и им поделија символични подароци. Од училиштето Тошо Арсов, заедно со членовите од библиотекарската секција, спремивме една кратка едночинка за Нова година со Дедо Мраз и шумските животни. И оваа едночинка ја изведовме во сите први одделение. Дедо Мраз, сакам да ми донесе пакетче. Една голема, голема, убава елка. Дедо Мраз да ми донесе една барбика. На мене Дедо Мраз да ми донесе зајче мече. Пакет. Телефон. Дечиња од градинката Вера Цирвири Трена пак беа во посета на штипските пензионери. Организиравме да ги дечињата малку повише удостоиме и да ги пожелиме среќа и радост во новата 2018 година. Решивме да го разубавиме денот на пензионерите, бидејќи тие најмногу се радуваат на нашите мали. Приготвивме дел од новогодишната приредба која што ја дававме во нашата градинка. Сакам да бидам принцеза или пак убава и добра вила. Децата ме сакаат да имат волшебна сила. Додека го чекаме добриот Дедо Мраз од далекиот пат од Лапонија, ајде сите заедно да го пречекаме со песна. За сите штипјани, општината годинава подготви новогодишен базар, наречен Новогодишна бајка. Ќе понудиме забава за сите возрасни групи, од најмалите до повозрасните. На поставените штандови, кои се зад нас, ќе им се понуди на граѓаните чај, кафе, греано вино, производи и ракотворби од локални стопанственици. Исто така, оваа бајка ќе има и хуманитарен карактер и за таа цел ќе биде поставена кутија за донации за нашиот мал борец, Бојан Тасев. Во меѓувреме, градоначалникот Благој Бочварски беше во посета на подрачното училиште во село Шашаварлија, каде на 13 ученици им подели по едно новогодишно пакетче.